Бугарските државјани Георги Бошнаков, неговата сопруга Калина и двете ќерки, од кои едната малолетна, се лицата кои се превезуваа во авионот од типот Цесна, кој се урна над Солунска глава, соопшти Државната новинска агенција МИА. Според неофицијални информации, четворицата се родени во 2000-тата, 2005-тата, 1970-тата и 1972 година. Од МВР информираат дека урнатиот авион бил лоциран од воздушен простор, но поради лошите временски услови теренот е непристапен и телата сѐ уште не се извлечени. Авионот Цесна, за кој во 16:16 часот од македонска навигација беше пријавено дека се изгубил од радар, а полетал од Охрид за Софија, од припадници на Министерството за внатрешни работи е пронајден нешто по 19 часот на околу 5 километри северозападно од Солунска глава. Од Охрид полетале четири лица, сите државјани на Република Бугарија, меѓу кои има и едно малолетно лице. Лоцирани се преку воздушен простор. Временските услови на локацијата се лоши, па и покрај сите обиди да се пристапи до локацијата, тоа засега е невозможно, поради непристапниот терен. Авионот летал од Охрид кон Софија, но поради лошите временски услови пилотот побарал да слета во Скопје. Кратко по полетувањето од Охрид во 4:16 часот, авионот се губи од радарскиот систем. Пред да го снема воздухопловот од радар, пилотот пријавил дека има силни турбуленции, велат од Македонска навигација МНАВ. Причина за несреќата, според бугарските медиуми, се лошите временски услови.